Од некогашните 100 евра за секунда отстапен рекламен простор за политичко рекламирање на затворената телевизија А1 на Велија Рамковски, цената на овие избори на националните телевизии падна на 1 евро. Политичкото рекламирање стана предмет на раскусурување и создавање на клиентелистички однос на медиумите со одделни политички партии, дотолку што медиумите се јавија како спонзори на политичките кампањи, како медиумите изгубија битката со партиите во историјата на Горан Гаврилов. Во годините на постсоцијалистичка демократија на младата македонска медиумска индустрија и се случи економски апсурд на раст на медиумската понуда, а пат на побарувачката на политичкиот маркетинг. Сепак цените на медиумите растеа. Во 90-тите, кога нетранспарентното политичко трошење беше легално, медиумите добиваа реклами преку посредници, привремени маркетинг агенции кои банкротираа по изборите. Најголем дел од политичките партии остануваат должни кон медиумите, што нужно предизвика појава на клиентелизам. Тоа е нова компонирана форма како средство за плаќање во компензација помеѓу политичкиот субјект и партијата која ја освојува властот, за да му дозволи некаква нова улога, отстапка, тендер, царински прекршок, неплаќање социјално и пензиско од милионски износи и така натаму. Овој процес еволуираше во потранспарентен облик со владино рекламирање кој се дистрибуираше на два начини: директно со склучување на директни дебели договори релација влада-медиум. Резултатот беше припејд. Владините реклами во разни клиентелистички форми по различни дистрибутивни канали се трансформираа како салдо, кој што можевте да ги прочитате на екстра профитабилните телевизии за време на најголемата економска криза. Се појави нов проблем како да се регулира претплатата, односно припејд системот за време на политичка кампања. Се појави нова ИТРПО солуција, наречена право на спонзорирање на медиумите на политичките партии. Се дозволи нормално законски да од бруто прометот на една медиумска фирма во извесен процент да може да биде донатор на политичка партија, односно целта е да се намали од реалната сума за плаќање по цена за политички маркетинг. Она што медиумот го примил во претплата со владините реклами, сега виртуелно како спонзор го враќа назад на политичката партија преку наводно спонзорирање и цената се намалува на половина. Политичката партија како нарачател е екстремно среќна бидејќи сега наместо да плати на државата 18% данок на додадена вредност, сега ќе плати 9%, што за буџетот на државата и беше и последна грижа. На едни од парламентарните избори собственикот на А1 телевизија Велија Рамковски реши да услови една политичка партија со 100 евра за секунда под мотото "Земи или остави, ова е од најгледаната телевизија во државата". Истата понуда по 100 евра од секунда беше дадена на опозицијската СДСМ, што секако беше прифатена за инат и реализирана. По овие избори, при анализата на буџетите за потрошени пари во изборните кампањи, потрошената секундажа покажа дека СДСМ има купено една секунда 100 евра и на тој начин потрошил најмногу од сите учесници во изборите. Неговата кампања чинеше 1.500.000 евра. Ако оваа цена од 1.5 милион е со пресметена ДДВ од 18%, тогаш данокот, односно делот за државата, би бил 288.814 евра. Заврши изборниот процес и се случи тоа што му се случи на ТВ1. Со редовно полиција и со специјалци, така што во обвинението помеѓу другото стоеше дали се уплатени парите за ДДВ од изборната кампања од фактура од 1.5 милион евра, независно дали е наплатено или не. Историјатот на болеста ја има регистрирано оваа последица. Сега лекот прво го поттикна ТВ Сител од 2014 година, кога цената на политичкиот маркетинг ја намали на 1 евро за секунда, и додека економскиот маркетинг го продаваше по 25 евра па и по 100 евра секунда, зависи во кој термин се наоѓа. Како е тоа можно да девалвира цената за 50 до 100 пати? Што е мотивот на една телевизија да има иста цена како радио? Одговорот е новиот лек – помалку ДДВ, што на спот од 15 секунди ќе платите 15 евра плюс 2,7 евра ДДВ, што речиси ништо. Секако дека оваа цена во 2014 не беше намената за сите партии, ама некои од нив искористија помалку за да изгледа шарено во етер. Но и тие што искористија не се бунтуваа, бидејќи цената е феноменална и има многу малку за државата ДДВ. Дали со овој лек пациентот е задоволен? Одговорот е да, но буџетот не. Дали Комисијата за заштита на конкуренција констатира дека економскиот маркетинг на сите субјекти во Македонија е 10 до 15 пати поскап од политичкиот маркетинг? Редовните огласувачи и компаниите плаќаат енормно високо ДДВ наспроти политичките огласувачи. И за јавност убаво да го согледа здравствениот картон на нашиот политички маркетинг, ние направивме директно емпириско истражување на пазарните законитости на младиот македонски медиумски пазар.
За предвремените парламентарни избори во 2014 година на телевизиите најскапа била секундата на 24 вести, која чинела 7 евра. За буџет од 1000 евра, партиите можеле да купат од 2-3 минути ТВ простор. Телма и Алсат имале ист ценовник од 3,5 евра за секунда и за 1000 евра партиите добивале 5 минути за реклама. Сител, Алфа и Канал 5 имале речиси идентичен ценовник од 1,4 и 1,5 евро за секунда и на овие телевизии за 1000 евра можело да се купи простор од 13 минути за партиско рекламирање. 2 години подоцна на новите предвремени парламентарни избори од декември 2016 цените за рекламен простор на телевизиите паднаа. ТВ24 вести е преполови цената и наместо 7 евра за секунда, платеното политичко рекламирање падна на 3 евра. Алсат поевтини за 1 евро, додека Телма цената ја намали за цели 2 евра и за овие избори секундата чинеше 1,5 евро, колку и цената на Сител. Канал 5 не го промени својот ценовник, додека Алфа од 1,5 евро секунда падна на 60 центи. Наивтина за политичко рекламирање беше новоформираната ТВ Нова со половина евро за секунда. Од радијата, единствено Канал 77 е без промени во ценовникот во двата изборни циклуси од 2014 и 2016 година. Метрополис од 0,07 евра цената за секунда е зголемил за 1,1 евро, Антена 5 од 0,06 евра на половина евро за секунда, а Радио Слободна Македонија од 0,07 евра на 0,2 евра за секунда. И додека секаде во светот најскапо е политичкото рекламирање на електронските медиуми, кај нас се случи апсурд и рекламирањето во печатен медиум кој има далеку помала публика има 7 пати поскап ценовник. Кулминацијата на припејд лекот беше кога гениалноста на власта дојде до израз со предлог Закон за владино рекламирање, кој гарантираше легализација на корупцијата. Во исто време имаше добра база на одличен пиар, дека рекламите се делат по некаков клуч, распоред, и тоа го гарантира Агенцијата за медиуми пред некаква избрана агенција. Секако тоа ќе се случуваше над милиони денари. За среќа Европската унија директно интервенираше дека ваков закон не е во склоп со европските препораки и истиот се повлече, а медиумите останаа без гарантирани приходи и со забрана за владино рекламирање. Навистина, лекот за ефтин платен политички маркетинг со најмал ДДВ во светот е пронајден. Политичките партии се пресреќни бидејќи електронските медиуми ги чини еден джепарлак, што е колку и поставување на еден билборд. Новиот победник не мора да дава никакви повратници во форма на клиентелизам, бидејќи си платил по цена што е бараат медиумите. А тоа што не платил доволно на државата не е предмет на инспекција на УЈП, ниту на Комисијата за заштита од конкуренцијата. Пациентот има механизам за тоа. Тој ќе биде собственик на клиниката, па кој смее и да помисли. А и се одвиваше преку официјалната жиросметка која е наменски регистрирана. Оваа диагноза и ова лекување ќе го пренесе својот историјат и на идните генерации и ќе бараат ова да продолжи, бидејќи секој сака за малку пари и многу музика. А тоа што болницата не заработува ништо од нив, тоа како никому и да не е важно. Само во едно сме сигурни, дека во ваквиот случај македонската медиумска индустрија, како и да се однесува клиентелистички кон политичките субјекти, дека со ефтините цени, нудењето гратиси, во иднина нешто ќе добие и секако очекува да добие. Губат медиумите и граѓаните, но добива партијата на власт која на крај ја поседува и државата. Подготовката на овој материјал беше овозможена со поддршка од Британската амбасада во Македонија во рамките на проектот зголемена локална транспарентност и отчет преку квалитетни медиумски содржини. Мислењата и ставовите во овој материјал не секогаш ги одразуваат мислењата и ставовите на Британската амбасада во Македонија.